Ветивме решавање на еден од најгорливите проблеми со децении кои ги тишти жителите на село Марена и Глишиќ, а тоа е колекторскиот систем. Претходната криминална влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, немаше воопшто слух за ова прашање. Наместо решавање на секојдневните проблеми на граѓаните, ВМРО-ДПМНЕ редеше споменици барок во центарот на Скопје. За разлика од владата предводена од СДСМ, во партнерство со локалната самоуправа, секојдневно работи за решавање на овој горлив проблем на граѓаните. Сакаме да ги известиме граѓаните дека започна со изградба на нови 1900 метра од колекторот за прифаќање на отпадните води. Новата делница се гради од село Глишиќ до село Марена. Ова претставува четврта фаза од изградбата на колекторскиот систем, кој што со оваа доградба ќе биде комплетиран со вкупна должина од 4170 метри. Околу 5 милиона денари владата, Министерство за животна средина и просторно планирање ќе инвестира за доградба на преостанатите 1900 метра од колекторскиот систем. Еден од клучните приоритети на оваа влада, предводена од СДСМ, е заштита на животната средина. Ова претставува клучен еколошки проект за нашиот град. Со овој проект, со овакви проекти покажуваме дека сме на правиот пат. Ви благодарам. Коректно, убаво.